Повелете, господин Братучед, ја имате честа да ја отворите 23-та епизода на Нитро Цвај, која што јас веќе ја отворив. Фала. Замисли химна да му дае. Знаеш што ќе му направам на оние на стадион негде, таман тој да рече де и јас од позадина, од подрум негде, на слушалче. Во народно варијанта. Леле, леле, леле. Не, во џез. Во џез поќе да ги збуниш. Дали е грчка химнава или нашава е, да, разбираш? Место 3 минути и 24 секунди да трајт колку што трајт, ако не знаете колку трајт химната, тогаш не сте македонци. Без скокање, да, Гоце Делчев. И сите тие. Еј, ова химнава нашава во модерниве времиња ќе ја колне. Ова ја Гоце не знае што е, да не спомнувам имиња. Она ја не знае слободно, ова е. Сега пред две-три недели со Бугарија толку што си имаме сплотено. Дури лулка на слободата, ќе ги израмниме еден сат, пошто се пред нас, така? Овие од што се сакет наши веќе речет на 12 и пол да се договориме, јас мислам ќе е прево. Пазаров колку да оди. Леле, леле, леле. За да не викнеш такси во минатото, знаеш? Да имат пола сат само каснење. Да. И химнава ја скастриле, многу е, 3 минути и 24, така, 3 и 24? 3 минути и 24 секунди. Ај, скратете на 17-та секунда, многу е 3 минути, јас мислам, дури до пешачи, да е в количка, да речеме овај, па да треби да дојд. Ај, 3 минути. Па да го крене, па можда заспал, па пијан дошол, па таа другата жена не го пуштила. Па ќе влези строфа пијан да бев и тие номери. А вака, 18 секунди, јас мислам дека е доволно. Тоа е хаику химна. И Питу Гули, знаеш кога се дојдени? 1900 и 17 секунди трајт химната на Западна Уганда и текстот е ваков. И то трајт 17 секунди, да не ве малтретирам. Не, зборот ми беше место 3 минути и 24 секунди, ако е џез верзија, ќе биде 3 и пол сати. Химната, пошто ќе импровизираат. Па трубачов малце сам, знаеш, Пиринска планина кој ќе застани, таму што се има дешаван, е, ова е то, ова е. И таму немаше уште пезетка, коњи беа. Пониски беа, пошто веќе за време зборвиме. Се отвори. Па после Егејска Македонија. Ова е само де. Не е ни денес. До сега. А замисли денес над Македонија, пола сат. Тоа е моментот, братуче. Колку треба да си ја сакаш земјата за да напишеш химна за нејзе? Многу. И да ги бендисат сите. Многу. Леле, еве. Еве го, Коле падна. Еј, човече, еј. Јас ќе одржам моја, жими све ќе си го држам. Од возбуда ми падна овдека. Ова е најава за инспекција. Ова. Што вие нешто слушам во подкастчево твое? Духот на химната дојде и ми направи. 24-та епизода ќе речам Коле падна. Не, ова знаеш од кого беше спонзорирано? Од тие што се анти-Македонија. Дојдоја и ми го турнаја ова. Монитор. Ми го турна ова, еј. Иначе денешната епизода е спонзорирана од моите синуси, одиме понатаму. Издржете се, вика. Да. Некој ако имат пол кило солј морска па дома, пуштете по карго. Thank you. Love you so much. Некој да нима некој Иван во Прилепско таму, тој со знаел синуси да лечи. Синусиве сега ми се толку, братучет, оптеретени да кивнам ламперија којам. Сега вака само направам и ај дишка. Некако така кивам модернистички. Двојка. Дишка. И одма од она, од вака, знаеш, последно од ламперија на вака кој ќе висит и треба некој да ти задржи за да му клаеш. Не, ова вака само. Ај дишка. Толку е. Тебе, оваја, кивајцава ти е толку силна и толку убедителна, што ако кивниш и има ѕид, сам се настинвиш. Така? Да, да, да. Одспунд ми е. Да, да. Од ехото се настинвам. Од што толку ми е, да. Знаеш како што е за зевање, на пример, ако направиш вака, и ако не му дојд на тој што те гледат зевање, ова е научно докажано. Тој наспан. Не, тоа значи дека е социопат. Провери на Google, слободно. Што збори? Ако не ти идат, ако гледаш некој кај што зеват, и ако не ти дојд за зевање, значи немаш емпатија, значило. Тоа значи дека си социопат. О, ова за, на интернет ова проверете за џандариве, ова за џандариве. Само да ти кажам, знаеш што се дешава дома? Седиме со сопругава и зевам јас. И чекаме две дечиња како ќе изреагираат. Чекаме, чекаме и потиме вака. Со проба. И после 10 секунди едно. Ова е добро. И друго. Леле, леле, готово, еј. О, банкет направив одма. Ти како би се осеќал? Џандари, кој ќе Само оде, најако е, заш јас зевав, а тебе ништо не ти се деси. Или не ме поштоваш, или си нешто друго. Леле. Јас би одел в затвор, би им правил на оние решетки, не вака би им стојал. Пола кес ќе им го решим на мајца од џандари. Горна Порта ќе носит за да е автентично, дека. Ау. Мијау, миле, Леле, мијау. Сега, знаеш што ќе правам се, сиве што ги познавам, ќе ам и намерно. Ќе им зевам. Кој ќе треба да сретнам некого, два дена пред тоа нема да спијам. Да, за да ќе се растегнам вака ушиве да ги немат по 360 да можам да се насмеам. И да можеш да седиш во соба што е со ниско ниво на кислород, а зголемено на јаглерод диоксид, тогаш ти И се по листа вака, зеват аха, ти, најмногу, аха, социопати, вака само штиклиркање. Црц, А позитив, добар е. Црц, црц. Дали сакаш животни? Аха, добро. Дали сакаш, дали ги поштоваш комшите? Да, не нешто посебно, да, онака. Е, сега ќе видиме, чекај. Гледај ме во очи, да. Готово, јасно е. Зашто бе? Наспан сум, Разбираш? Не ми се, а не, ова не. А зашто кашање нема такво? Јас кој ќе се закашам некој Опасно пат. е сега. Се сеќаваш на почетокот ковидов? О, бо, Тоа ама мене ми кашање. се случи на, одам на аеродром, ама тогаш беше во најакото, никој не знаеше што се дешават. Се враќав на турнеја од Хрватска и одам на аеродром во Хрватска. И ми дојде брат, од што се пазиш она демек да не кивниш, да, не нешто, нешто, ти дат најпојќе. И одам вака и се и таму ехо, знаеш, она че на терминал чекаш, ехо имат од овде до Месопотамија. Ехо на најако, ко песна онаја во прва вечер на Цветници што ја Да, да. на Макфест што и викат не си ти за овде. Со расипана Премногу миксета. ехо, е такво. Ехо и само направи скоро во себе. Скоро во себе кивнав и одма. Ција И одма да те испрашве. Ти, дечко, дојди со симптомите. И една ваму. ваква, знаеш, демек. Господе Боже, е дојдени од онаму, од негдека, ни кивет овде во државава. Е, одма можеш да познаеш клетко е. Мене на каса ми дојде во маркет да се закашлям, а кашлям малу поредовно од други заради цигари. И држи го, држи го. Е, не биваше, кога сум се распукал таму, мислев пневмонија четврти степен, не знам пневмонија во што се е онака, во што се мери. Почне да се врте, уживај, само кутија цигари. Иста Пневмонија се мери во колку дена боловање ќе земиш. Ко пневмонија со два месеци боловање. О, бо, бо. Тоа значи, немаш бели дробови, балончиња имаш. Ко место шумеча инфузија да треба да примам. Немаш бубрези, немаш бели дробови, бубрези, со нив дишиш. Да. Само поретко. Знаеш што имам за денеска, јас да ти Ајде, кажам? повели. Таман да така си го почнам јас, мислев ама деновиве. ме претица. Проштевај, Не, не, одма. слободно. А, Светот е на младите. Значи можам да почнам. Пред неколку дена, еден другар ми пушти пост и ми вика: „Види, брат, што Добро е, знаеме повеќе за братуче, тој има другари, понатаму. Да, и кашле многу и ти. И во Аргентина, молим те, нов вид на кокаин, веќе починати 17 луѓе. Добро е, веќе знаеме какви другари има братучет. Одиме понатаму. Да, многу заинтересирани. Во Аргентина, Ама, Аргентина, сега, Ова другар ти го кажи. Да. За кокаин во Аргентина. Да, не шмркат, само колку за информација. Не, не, во ред е, Него се дрогираат со информации. Да. Јас ко видов дека нов вид или сој би се рекло денеска тој, некаков сој титаниум Да, е сој овој. сингир, ова Кокаинов не е е, ни бел, како да тоа е речам, некако прозирен, знаеш? Мерино овца, Да. пак сој. Утре ќе излезе дека Бил Гейтс со чипој, секоја второ микрограмче е чип нешто. Да, дробен 17 чип луѓе. имат во Мајката кокаинот, си викам. за кој ќе го шмркнеш да ти откуцат, ко на панишере, одма шмркаш, од Microsoft ако не почни да продават, и 100% и веќе продават, ама ние назад сме со материјалот. Ако не почни да продават кокаин, црта маваш и одма Windowsов ти се стартова. И тоа е за 5G мрежава, знаеш како ти го шмркаш то и овие имат еден голем монитор со мапа на светов и кај што ќе им титнит, а поврзани сме. Пинг, Wi-Fi во Охрид имат. Одма да, хотспот. Да. Одма Реклама во за Мак хотспотов Петрол те одма мава, пуштајте. Да, да, да. И што со новиот сој на кокаин во 17 души веќе Аргентина? починале и си викам, добро, до кога со нови сојои на нешта? А што е Сега фора, ба? беше прво алфа, делта, сигма, аголот 145 степени нов на овај другиов сој нешто. И сега немаше побизарно, на пример, речет, еј, нов сој на сјалици, Ова е кои што омикрон, реагираат ама го запишавме на англиски. Да. Сега кога ќе кашљаш, прајт. Ама, ге, како, кокаинов, како сите ги тангират или во оние, во ресана го пикет, не одете на флипери, тие филмови. Викам, добро, зошо е битна информација? Ама да, прво во Аргентина, а второ кокаин дека има нов сој. Супер за кои што сакат да се цепит. Се како што треба. Нека си се цепит. Да, Ама да. постои ти друг алат. Е, знаеш За што ќе е јако цепење. сега? Што ќе има нови, не маска како за корона, во нов сој кој што се плаше, чепој ќе има сега. Што е со чепојве? А, нов кокаин има сега сој. Да, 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 да. Вака овде се редат и не се познаваме. Да, во дискотека ќе барет да ти ги запушат ноздрите. Температура не бива. Извини, молим те, Извини, чепче ќе има. морат пурпена да ти ставиме во носот. Ќе падни таа сама. Ниско експандирачка, што би рекол братуче. Да. Еден према еден, еден према еден. Еден према еден, малце ќе ти шприцниме, дома ускивање ќе излезе во перењето. О, леле. Дома перите, да, немој на 90. Гумите се скапи со пурпена, батулец. еден, она со плексиглас ти има застанало и Да. само цевче, дој со носето овде. Зошто, Направи вака како извини, а зошто тоа да го сторам, извини, зашто да не е овакво? За вас е ова. Нема врска, од Берово е типов што го емитира, ама во Скопје адаптација, плагини и тоа. Ова со А зашто, кокаинов не е извини? за тебе, за ти околу тебе, кој што вика за Братче, корона. затоа што не ни е чистено вецето. Бе, сваќаш? Не, не е битно. Демек зато пурпенава. Не за да не се издрогирате таму ко некои гнаси. До што беше прашина дома исшмукано. Не усисива. Шеќер. Тој што е зависник од кокаин, не усисива дома, нема ни капка Нема. прашина. Чисто Све, болест да извадиш. Тој дури и несвесно кој ќе повлечи тоа цртава, повлекви ти И други работи. Све си повлек, ко црна дупка во носето. Не, него Све ќе ишмука. Од сабајле жена му не го треси ќебево на она. А и Не. помини ми го по ќошоеве само Не, од вака вчера. го треси тк, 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 со кредитна. Го земат ќебево, не со она за ќебиња. Како се викат она бе, дизајн што имат. Она жица, не земат. Злато, може кредитната, зашто да го истрезам ќебево. Тк, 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 тк. Мести за јадење. О, направена Мини Маус од сабајле. Оштета на кредитнава, не јас бират Кредитнава, банкомат. Сим батулец. картичка е направена. Кога ќе ја ставит кредитнава во она за да платит, серверон викат: "Fuck yeah!" О, баба. Знаеш како пари не му ваѓат 1000, во грамој. Немат, батулец, кој ќе плаќат таја штикли да купит, кој ќе направит на она пип и она викат: "Аргентина!" Не прави пип, Најново. прави. Да, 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 вака повлекај. Аух. О, бо, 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 бо. Тој да кивнит, кој знаеш, цела мала ќе се издрогират, бе, брат. Да имат она negative pressure, како се вика На тоа. тераса, да му На тераса, застанеш. пример. И знаеш што ми е најако, некој таков да речи: "Брат, не можам во пролет." Зашо? Алергичен сум на полен. А комшијава над тебе го. Абе, брат, шо си алергичен на полен, бе, брат? Не полен, нафталин во умот си направено толку шмркање. Сега, Ама мака со ама себе си. морал да одберит нешто да бидет алергичен во животов и рекол: "Ајде, шо е најбезболно? Полен." Ајде, не се бавај. Морам да земам кортико. Ама не перорално, туку першмркално. Како се викат, не знам. Носно, уносно. Перринално, пошто рино. Аха. Рино. Рино. Оторино, Оторино. ларинго, лог. Да. О, мистерија откриена. Да. Прејако. Тоа е темата за кокаинот во Аргентина. Започнавме брутално Знаеш со што е јако во епизодава. Аргентина да ги прашаш, ќе рече, шо? Оди бре, мрне, тоа, како Ама ајде, тоа од Перу е донесено, од онаму, од кузнит каде. Шверцано. Перу бе, брат. Перу, еј. Најпознато го учевме тоа по географија. Учевме по географија. Перу било најпознато по ништо друго, туку по тоа дека имало перуанска и чилеанска, дека тие комши со ова, со Чиле, со брат му. Со брат му, братчет му. Шалитра. Е, шо е то? Гомна од галеби. Да бе, брат, шалитра. Перуанска шалитра. Прејако. Вознемирен сум премногу. Знаеш колку царини треба да поминет овдека то за да го донесет? Шалитрана. Од Перу се овие, со бело се овде тие. Од Перу галебите. Галеб да ти го посерит пиперот, како ќе пркнит. О! Јас би му пуштил галеб од нашиве да виде нашиве што прават на кола. Дете да немат заодено, да ти го посерит овај перуанскиов галеб, ќе трчат. Да. Утре ќе трчат. И нашиве, иначе, ако те посерит, нашиве галеби среќа носет, вашиве можда кока носет, не знам, по толку на посетвање такви места и галебов си викаат: „Бе, брат.“ Братучет, ма. Идет кај нас, идет го увезе некој галеб за да го издружат со нашиве, перуански. Нашиве застанати вакви. Седет ко некои никакви вакви и викат: „Абе, запознајте се, брачет ми, ова од Перу е дојден. Црн. На две недели.“ Да. Се одмарат, ќе ојт на југ. Од шо е суеверен и тој вака пред. Да, тој од Перу со кремче и со шал некој. И вака со шал, вака само хипстерски. Отвара два-три пердо и му викаат: „Вечер се правиме дроп.“ О, И го брат. затварат. Да, и на брачет му, кога нас тетки метки што ни носеа, кога бевме мали, од Австралија или од Америка, кога ќе дојд некоја маица, не знам што, така брачет му ќе му донесит пердуј од Перу. Да, овие ќе си ги залепиш. И една галебица сигурно ќе се спари со него. Галебица! Ау! Ова ти е Колку за како прича. гулабица, ама по джез верзија. Галебица. Ау, не, овој перуанскиов, знаеш како ти е со оние ни фустанчиња, пошо игра така чукнато, самба, румба, Ма то ча, ча, Бразил е, ча. бе, брат. Ам тука се море. Абе, Заш ние не сега. слушаме српска музика? Ке речат и ние имаме пробана од аргентинскава. Да. Ќе одиш ти во Перу, пример, утре, дај Боже, и ќе ти рече: „Аца Лукас, може да тебе, абе не е наш, ама комшија ми е“, вака исто, така? Многу сакам да одам во Перу и да каснам месен нарезак на Андите. Тоа ми е она во bucket list за годинава. Во Перу, со автобус Во или? Bucket list. Заш морало да е бе во bucket list нешто? А многу персонал Bucket е. List. Многу е персонал тој bucket list. Имаше и филм со Морган Фриман. Bucket list? Да. Леле. Морган Фриман и Николсон. Джек? Джек Николсон. Джон, Джейн. Дали Джек Николсон не ти теквеше? Не, ама Николсон ти текна. Валјда е, валјда Дали е. Джек е? Знам Не е дека битно дали Морган Джек Фриман. се вика, дали Джек е. Стари во кревет, во болница негде и викаат: „Ајде да го направиме ова.“ И ама она, Ама одење, И истражвет, прае, убаво филмче кој сака да си го испулите, јако филмче. Преубо. Сакаш да направиме еден bucket list? Можда најубо е цел да го раскажиш со сите спойлери и после кој сакат нека си го гледа. Затоа се викаат bucket list. Дали ак се вика така? Кој си како се вика Кој се ќе го филмов? гуглит Морган Фриман? Не е тој. Имат клипче на YouTube гледано нешто. Стрип. Имат клипче на YouTube гледано, ама шмркнал аргентинска и ко цел филм му било. А една минута од трейлер, овај си мислит: „Бо, брат, серијава, седум сезони.“ Стрипов, знаеш што го правам долгометражен. О, стрипов. Една страна Е, стрип само. Со ЛСД се гледат, валјда, не знам, пробајте. Стрип со ЛСД. Стрип со ЛСД, а ти Да. се прошетет буквине од стрипон. Да му речи: „Шо правите, бе, брат?“ Ево, излеговме по фонтој. Се знаат брачеа ми со Макце Таймс. Сакам да ме запознаат. Имат брачет Ариел. Во Германија е. Да. Миранда Голд. Таа е од Перу. Или Лусинда. Таа е од Мексико. Од кај се дојдени? Е, Лусинда! Од кај се Por favor, дојдени? Cállate! Нашиов е Макце Таймс. Уште еден. Макце Свис. Мак, тоа е шведски фикс. Со Тоа е, чоколада брат. иде Не, овој, тоа е речи татко му работи, живеет и работи во Врати поправет за во камиони. Шведска. За Волво. Прво почна да вози камиони, после запна човекот, се снајде, сега тој имат фирма, за него работет. Тоа е Фонтој. Макце Свис. Ох, леле, кај ојдовме, братучет, во длабоко сме, враќај се назад. Онај, Знаеш што сакав јас да те запрашам? Ако заврши со оваа твоја Да. високобуџетна беседа. Знаеш што сакам да те запрашам? Дали има нешто понепријатно? Сега ти, на пример, во куќа живееш, еве една мала мистерија ќе откриеме за тебе. Ама Со ѕида, иначе. Не е од кал. Не е, да, не е фигуративна. Живееш во куќа, ама знаеш како е да се живее во зграда, ко студент имаш живеено во зграда? Не, не, во бараки беше. Ама имаш некое време во зграда бидено, не знаеш како е. Освен од кај ова неверницава моја. Кој сака да го посвети на две недели братучед, за да научит како е, по можност некој на петти или шести што живеат без Две недели ако ме пуштит некој во зграда, ќе се фрлам низ тераса. Ако ме посвојите, значи, недела и пол, не две. Ево, значи знаеш. Дали имат нешто понепријатно од тоа, да си излезиш од дома, од вратата своја, на спратов, и како што си слегвиш надолу вака и да несвесно да си се подраспееш некоја нумера, не знам. Нешто, не знам шо, ја ради ти, да, не знам нешто шо. Може ти, не знам, нели ти реков, никој ме нема така љуб, не знам, нешто. Добро, добро. Шо било и во моментот так комшија да те види. Ле. Како би изреагирал? Касно е веќе. Телефон да извадиш, демек му нешто. На аудиција одам. Демек, нема везе, демек. А тој? Комшијава, а, нешто весели сме. Пример. Крштевка прам. Не знам, мене знаеш како ми идат, кое чувство ми царуваат длабоко во мене? Како, демек, си пееш ти, ама си внесен скроз, она, кона... Стејџов тука е. Кона, не, Идол, кој сака да биде идол, како беше она реалити шоу. Да. И ко за во финале да вежбаш, она внесен скроз, клучајве ги држиш ко микрофон, си пееш паскали, те гледат комшијава, те гледат комшијава и сам, оп, кога се сепнеш, нешто ми идат проречам. Комшија, кажи колку е глупа песнава. Отров. Иначе вие дома добри сте. А, убо. Пазари, а? Како е мира. И почват оние рандом by the book муабети. Да. Убо е времево. Бев маслото го поскапи, абе, што направија, пичка и материна, да ме извиниш, да. Ама струјава ја поскапија. Леле, дур пееш, дај еден инструмент, вака што го... Еве го. Тој ќе служи, да, да. Еве го изненаđењето. Јас иначе идам со сталаков. Гледај се. Еве го. Појди си. Еве го, ова се викат панчлајно. Никој ме нема. О, бо, бо, панчлајно. Еве го. Абе, отишо е тоа, панчлајно. А? Ама ти се нема тебе случајно. А, не, не, не ми се имам мене деса. Е, ова, на пример, не ми текна. Ко ми текна за ситуација и реков сега баш братучед ќе го прашам, тој од научна гледна точка што мислит. Ама Знаеш, кога тебе имам, не ти знаеш, се имат случајно, не, ми се има десено да ме гледат како да сум шакнат, еј, шакнат. Шакнат. Колку поетски звучи тоа. Шакнат, Петре шакнат, Андреевски, тоа сакаше да го рече братучед дека тоа е шакнак. Не, абе, чукнат. Меѓу чукнат и шашнат, шакнат. Ха-ха. Не се смеам, не се смеам. На свое реков не се смеам поќе. Две епизоди си се изнасмеа. Е, фала ти. На две епизоди веќе глупо кога ќе кажам нешто, вака ќе мавнем. И ко почнав да учам 3D моделирање и се запишав на факултет во тој момент. Извини. 3D моделирање, готово. 3D моделирање, да. О, и бо, бо. Бев како изгубен, значи одев и се ме интересираше како би можел јас тоа да го нацртам или од што е ова направено. И одев и сегде гледа. Аха, знак ондека, автобус, дете, нешто, мекица. Да, за дете ти треба и посебно 3D по моделирање. Z оската да обрниш внимание. Заш Z. само ако е X, Y, а нема да Z, тогаш малце покомплицирано е. Да. За И детето баш после, ќе се води ко вонбрачно. Одев, да, ако како е само некој по X и по Y. Степен на аутизам да имам, само вака гледав горе долу негде, аха, она како може тоа. И многу досадвев по луѓе. Абе, а тоа ти сега, ти како ова, она. Да, и кога се сретниш со некој другар, му викаш: „Ижи ти се какво, чекај, уште какво е?“ 117 степени. Кој ти го имат праено? Да. Го нарачав од Али Експрес. Е, и тоа знам дека тогаш луѓе едно време реков мора да уште зуе. Прайд кеф ова. Прайд. А, или не? Прайд, прайд. Како не бе, како не? Ќе му ги дупниме ушите, ќе видиме во постпродукција. Познаја песнава. Не постои. Заш јас не знам. Танцот на темјанушките, Во четврток. Волфганг Петерсон. Концерт за пијано и Стравински. И ренде. Концерт за пијано и Компилација, ренде. Иначе, првиве два прсти беа Стравински, другото не Тоа ми било од секогаш челендж во животов. Абе, а ти да видиш некој, ама ти да видиш некого, нема да го осудиш, да знаеш како си. Е, јас вака изгледам, дојде некој да си се замуабети нешто, така дојде. Не знаеш со кој колку маки има. Тоа што кажуваш е поскали. Си се запеваш ти, на пример. Ти кој ќе видиш некој дека така си пеј, си викаш, а, и овој трофазната му паѓа него. Не, ќе имате еден момент, она, знаеш, застанати вака и ќе му е непријатно и таман ќе почне да, нели, и ќе му ворете. И јас тоа го правам. Или да му се уклучиш во И јас тоа го правам, сине. Леле, а? Имат некој момент. Имат, имат. Не знам како да речам. Ево, исто, на пример, голема дилема, знаеш што ми е во животов? Старите мудри лица, знаеш што рекле? Шо? Тој во песните го имат. Леле, после ова ќе те частам со нешто така. Идемо. Така сум денеска, не знам, таков е вајбов. Старите мудри лица, знаеш што рекле? Среќата со пари не се купува. Така го имаш слушнато тоа. Да. Дали се имаш запрашано некој, на пример, ако е несреќен? Ваучер да му купиш? Па не знам. За стотче. Среќата со пари не се купува. Прашање на денот. Е, братуче, ти од научна гледна точка, дали можеш да ми одговориш? Со шо аџиба можеш да ја најдеш, да ја добиеш среќава, ако во моментот ја немаш? А ти дошле гости, пример. И сега не можеш ти да си несреќен со гостиве. Ајде вака, Или ти се јавила цурата што си ја бркал по телефон, по не знам каде, 12 месеци тешки зимски. И ти се јавила и ти вика: „Здраво, сакаш да излеземе?“ И шо ќе речиш ти? „Па шо знам.“ Ладно ми. Абе, не дека неќам, да не ме сватиш погрешно, мислам. Јас шо мислиш, зошто ко некоја будала овде 12 месеци? Чекам да Повеќе потрошив за телефонот, колку да те однесев јасток да те частам на Бахамите. А бесплатни имам. Да, не да. Дека неќам, ама некако ми е све. Немам среќа денеска купено. Како да ти кажам, а да не ме сватиш, па преку курац ми е све. Не, така не можеш тоа да си го дозволиш. После 12 месеци, што би можел ти да чекаш 12 месеци, ама она, ниеднаш да не се посомневаш, што би чекал? 12 месеци. Од денес ти викаат некој вр, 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 12 месеци, ама еднаш да не ти падне сомнеж. Дете не, тоа е девет максимум. Девет. Девет. Со што сака и порано е од девет. Пример, велиме, максимум, шо можеш 12 месеци да очекаш брачет ти од војска да дојде. Пример. Ама не е ни тоа веќе, платена е војска. Платена е. Може да земи годишен и да дојде за 20 дена. Плюс ќе очекаш, ќе очекаш, првото излегвање со женската ќе излези, немат ни на кафе те. Ќе те викне ти тебе само колку незгодно да ти е. И ти дремиш ко глуп. Тој се пуштат нешта, таа му возраст, и ти дремиш. Седите, пиете кафе, на телефон ги провериш. На клецање. Мирисат, пиет кафе вака. И тој пие, таа викат: „Ох, леле, шо убо е кафево, леле, преубо е. Макијатово, капучиново, каква пена имат.“ И ти седиш вака, си викаш: „Е, бати кафето и смутито е, бате.“ После таа сладолед нешто нарачвит, па со, не знам, пример. Е, така ќе ти биде. Ако го чекаш брачет ти 12 месеци од војска од Канада, да пешки да е тргнат. Шо можеш 12 месеци да чекаш? Можеш да чекаш 12 месеци да имаш падне цениве на на шеќерот. Заш многу ни е то битно. И кафево го пиеш без шеќер, што чека? А, рековме, да падне ценава и тогаш со кафе. Убо ти е? Значи, не, ама мора да се почекат малку. Панкер кафе со шеќер не пиет, ако шеќерот е 34 денари килото. Мислам, шо знам јас? Сноб? Ало. Ало, бре. Ајде, бе, тоа е за оние кремојне, а тој таму капучино пиет нешто. Да. Го оста и нема да доплатит за шеќеров. Флуктуација во цени, тоа друго е. Поскапил, друго пиеле кафево и го остават прстенов дедо му шо му со онај рубин, сафир, нешто. Одназад Австралија 79-та пиши, ќе го остави на маса. Да, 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 да. Или прстен со Гоце Делчев. Она изгравиран вака. Гоце Делчев. За ако му ја фукниш една да биде за Македонија, Главен пример. град да остане. Да, да, овдека ќе те направам во носот ко Делчево. И како се вика, ќе го остави прстенот вака на маса и ќе речи: „Ова е за кафето, пошто шекеров поскапе, немам доволно да ти доплатам, ќе се вратам, ќе пијам уште едно кафе, зашо ме чекаше.“ Лајк. И на Инстаграм како овие кафичов ќе ве заследам. Дека тоа е сега најбитно. Ово бо. Јас знаеш што би чекал 12 месеци? Би нашол нешто сега во моментот. Ова неверницава моја би го негувал 12 месеци и наето за нешто. Само да најдам шо. Чекај сега. Леле, кој предизвик сега ми направи. Чекај, чекај, чекај. Ќе значи, најдам нешто за кое што јас ќе речам, ова ќе го направиме, таа ќе речи, е, не може. И ќе ја бустам, ќе ја чепкам 12 месеци. Не, реклама на Facebook, бе, да ја бусташ. Ќе ја бустам. И дам пари. Ќе ти речи, Ова ти е за бустот. Шо ти е таргетот? Ме, 12 месеци, секој први ќе проверувам до кај. Таргетов ми е female од, сега да не откриваме, 20 до 26 години. Да. 12 месеци. Цртичка ќе го female. Негувам и наето. И наед да негуваш. Е, јас мислам тоа дека вреди да се чека. 12 месеци? И на една година, точно да и речеш само се заебав. Да, е, тоа е. Знаеш, во најакото... Со Коле се договоривме. Да, во најакото кога ќе прсни тоа, ќе речи, „Не може повеќе да кам!“ За замисле направиме муабет. Шест, да пресметаме точно која епизода ќе дојде ова. А ти ќе речиш, а шо е проблемов, извини? Поточно, за што се нервираш, ма шо е проблемов? Кажи, не, слободно. Не, не, дај седи. Комплекси развиено. Да, да разговараме. Дај да ни тие фамилијава чекаат пред врата. Имаат, како се викат, keyword. Ако речи, пример, збеснав, тие треба влезет сите тогаш. Како SWAT тим, она, знаеш, врата да разбијат. Нешто, да И тие да, ко фурија, да, ко нацртанине. И да речет, претеравте, деца. Една година. Еве, римајндер на, а ти тотално, она, ќе направиш тогаш флип на целава ситуација, ќе, а, извини, за шо е ова работа? Шо е проблемот? Па овдека ми се инајџиш. Јас тогаш реков, не може, ти за инает мене. Знаеш, вака кога ќе залетвит кона, ти за инает мене, и пред да стигнит на поентата и речи, во ред е, се зезав, само мала шала. Мала шала од 12 месеци. Една година ти некого да, а да не е вистина од тоа. Тоа ти е на одложено шалење. Да и речам, на Со пример, камата. Дека вонземјани ми имет посетено во сон, и еднава се заљуби во мене вонземаљкава, пошто и таа плави очи имаше. Ко Скарлет Јохансон, мора да и даеш конкретен пример, за да боли малце. И коса, само што косава нејзе не вака од овде, од овде вака нагоре и ој, многу секси, со три гзој беше, ќе и речам. Ко и речи, знаеш каква беше? Во погледот ко Скарлет Јохансон, а во душата ко Алесандра Амброзио. Она од Викторија Секрет, ја знаеш. А, кој се викат бе така? Кажи ми ти мене. Алесандра Амброзио. Демек, презимево е Амброзио. Таа кој ќе Татко и се викат Мигел де Амброзио. Војска ко бил му викале, е, Амброзио! И немало војна. Коме стаси тој Амброзио? Амброзио било шлагворд да се исчистит оружје, тој да не пукаме, демек. Место униформа носел овдека хеланки. Лист од винова лоза. И со мед намачкан дека Амброзио. Последен во редов. Е храна за боговите, не знам дали. Да. И за овој. А тоа е, како се викат, мед со вино измешано, значи, брат, и со ова аргентинско. И пилешки прсти. Танго. Да. Што е за внос. Кој ќе одет во строј, тој пируета вртит една. На таква женска што се викат Алесандра Амброзио, матичниот да и го видам ќе подсвршам. Да видам 02 толку, 12 толку. О, Господе, колку е посекси матичен немам видено. Пример, бројкиве твои, први, на твојов матичен, кој ти се? 09, 07. Не, молим те, молим, бе, 0 Ти се 0, Тебе кој ти се, бе? 0110. Леле, двојки кои ќе ги собереш, два. 0110, дека, знаеш, да делуваат малце ко спортска прогноза, ама нерешено. Да не се љутат првиве, да не се љутат вториве. 0110. А, добро. Другите се свака част. Ова матичен број кој ќе имат, викаш, одма мал да ти дојде. Е, така да и кажеш во сонов, да и речеш, ми излезе ова, ја ми го покажа матични. Знаеш што е најзабегано? Што и јас се заљубив и нашиве матични вака, ако ги ставиш, излегвет кец. Значи, и јас такво соединение. Значи, Не, ние имаме матичниве, аргон, ако ама ги не. споиш вака на нејзиниов и мојов матичен, се добиват пи, константа. 3,1478 Јас во хороскоп, на пример, сум коњ, таја е коњица, нешто, не Коњица! знам. Да, и вака трчаме како Кавалерија рустикана. Коњица била таја. И во сонов сонвам уште еден сон, коњице. Ова е за инаетов правиме муабет уште. Трчаме ние на Коњица си била, сада више ни. О. Таја овде немаат грива, имаат, шо имаат? Имаат крива. Да, јас имам крива, таја, и трчаме по морево како два гулаби пуштени во лет, а то коњи, пази, замисли, сон во сон сонвиме. И ова моја Јас ќе рече, коњ, таја коњица и се име на поило излезени. На, молим те да ти го кажам После во муабетот. гоблен се претворивме. Пробајте во ова, во вашиве бракој да видите или Почнав парој. јас да ја везам, да ја везам. Со мојава, знаеш што си дадовме дозвола? Многу е амерички, ама си ја дадовме дозволава заради поентава на приказнава. Леле, молим те, кажи ни. И таа е многу заљубена во Рики Мартин. Ај не зборувам, заш може да има некој што си поштовет и такви работи, да не ги Добро, навреди. и? И викат, ќе муам на концерт, вика, дали ќе ме однесеш некој пат на концерт? И викам, да. И ќе ја однесам. Во Перу, од кај е тој? Рики Мартин е геј, знаеш. Да, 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 да. А Молим затоа те. си дадовте дозвола, И таа ми ѓубре, викат, демек, ѓубре дали би ми Сандор. дозволил, дали би ми дозволил да одам со Рики Мартин една вечер? Јас викам, Секако. Да. Нормално. Четворица ко Рики Мартин, нека Не ако само да сакаш. оиш, Знаеш да што ќе- спиете знаеш ако се заедно. четворица со Рики Мартин, таа ќе гледаат само. Овие воска што прави. И дали би ми дал, да, и јас Ќе викам, гледат да. во И сега ондека, сакаше да си во да. Азаро, како се одбервет халини. Да. И сега таа ми викат мене, Пример, а ти, не а знам. ти кој би одбрала ти, кој би одбрал ти, демек ово не реков, близначка. И ти, Рики Мартин. Не, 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 близначка на реков. Прво е Леле. локал, второ ефтино е. Да. Не разбираш. Плюс, Се наљути. не треби да Ам, одиш ова далеку. мојаво нереално е. Не, не, рековме сега бираме. Јас не реков ни да е плав, ни оди све супер, ама да има некој питон. Не реков јас то. Јас реков кој што ми ти душа сакат да си одбериш. А знаев дека душа ми ти сакат Рики Мартин и затоа се нафатив на муабетов. Иначе И ми дозволи, ми рече, втора дозволена љубов ми е, една на пошо друга на, а близначкана, знаете дека не е нека кантер што играт. Во Охрид си е локална, наша си е, како и да е. Заш некој од Делтиево гледат. И, играт кантер, ама никако. И кој ќе свирна, Ама вака ми не прави останви близначкана. Ми дават Пиштолот вак не и нешто. останвит враце. Само 5 минути и после веќе. После зема два цевка. Ако платиш два пати. Ако платиш два пати, љуби ти пиштол и кама. Така е тоа. Е, Ќе се тоа било заколни. за ине, не знам тебе што ќе би, што, например, твојава да ти рече 12 месеци. За инает? Да. Што би 12 ти месеци за инает. Знаеш, не ти прави во секојдневниот живот нешто многу проблем, ама абе, што го спомна она? Например, да сака да ружи, ама и сушени. И да не ги чепкаш ондека, да рече, Коле, молим те, овие да си ми стојат овдека и тебе да те бустат то. Ама не, она рече, сега ќе ги скастрам. Што би те нервирало 12 месеци, батуле. Мене да ме нервира Тебе, или тебе, нејзе тебе, да тебе, ја нервира? тебе, тебе. Чекај се да одберам, многу имат, палетава имат многу. Опалјач, Како се ама што треба да опалиш пола Знаеш што сат ме и да нервира запали многу? малку, Еве колку ти, да не одма ми цигаре да текна. запалиш. Повели. Знаеш што ме нервира многу, братучет, ама најмногу на светов? Јас можам да живеам во тотален хаос и точно да знам се кај ми е остаено. Визуелно, вака, во умов си имам Аха, хардот во чорапот. Си имам фиоки направено, точно знам кај и ако нешто ми затребит, пример, Не викам дека е спастрено, признавам, ама, значи, мој простор ќе го владеам како што јас љубам. Е. Фино звучи. И сега, да, како концепт, како идеја. И во тој момент јас точно знам, на пример, штрафцигерчето, она најмало, но што е, знаеш, ко за овие за на сатов да ги подстегнеш или на наочари, не, она кој ќе се онабави. Да. Точно знам на кое место си И како е остане, на кај запад. Или кога ќе снемат чечкалици дома, швајцарското ноже, она од најмалине што се, што имаат внатре пинцета и чечкаличе, ми стоит во зелено, но бубреже, она што е за вака Адидас, Педеркане, аха. во најмалото џепче напред, во втора на фиока, на крајот. На крајот. Со трошки тука, како што се остана. Со све. Со све, од летоска, заш не е користено. Вака. Ама си го знам. Е, сега да дојме до поентата. Најпојќе, знаеш што ме нервираат? Ќе поминит вака, како дрон од НАТО ќе поминит вака. Се ќе изгланцат, ќе искенират, се ќе стајт кај што му било местото. Не е ова ти кај што ќе ми сакаш, ќе ти стое твоиве работи. Да си направиш нова спална твоја со плексиглас да си ја направиш. Кај што ќе му бидит местото. И окей, еве добро, прифаќам. Превзеде иницијатива, браво. Секоја иницијатива е за почитување. Зеде, се подготви, исчисти, среди, се, во ред. Во ред. Проблемот е што после јас не знам кај ми се работи, бе. И ќе речам, а, извини, а, добро, кај е, пример, клучот од подрумон? Ам, тука е? Доволно. Да, да, во ред е, да, да, јас, злато моја, осеќам, ко не влегвам в ходник сабајлето ко се вратив од на продавница и осеќам во станов ко некое присуство. Осеќам ко клучов да е тука. А кај е, не знам. Ко дух. А знаеш што е најјакото? Што ни таја не знае веќе кај е. А е вратен на место. А во секој случај, то си е кај што му е местото. Каде? Не знаеме. На место. Не знаеме. Еве, омилен филм во детството ми вика, ти беше Индиана Џонс, вториот дел, биди Индиана Џонс, откри кај е. Најди го клучот од подрумот, успат можеш и златниот ковчег да го најдеш и светиот грал. Ама, брат, е то, не можам. Не можам, ама морам. Е, мораш. Морам, потпишав, ама му реков, се согласувам. Требаше да се договорите пред да потпишеш. Не ми дадоа шанса. Да и речеш вака, дали се момент само на не воопшто не му рече, че, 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 малце. Ти слушај, сега вака. Значи, тоа, окей сме. Terms of service, privacy policy, окей. Ама овде има нешто, ова деветава точка и е мајката. Бракот не е Upwork. Таму, ој, кој ќе ти го читат, веќе адвокатон го имат договорот спремено. Ама ти не си потпишан. Ама не си потпишан, ама ти не пратиш што зборби. Остави ти татко и мајка што прават Материјал море имам праено за то, ти кој ќе одиш во матично, она имаш два основни проблеми, го имам ова кажано претходно. Значи, првиот проблем е како да најдеш кафетин форте, пошто глата те кини, зашто ти другариве ти правеа момачко. Со стриптизета од Неготино. Зашто е директно на проблемот? Неготинка. Се договори. Така, тоа е прв проблем. Вториот проблем е мистеријата да ја одгатниш. Како може некоја во песна на Одефто Пупиновски да е туѓа бескрајно? Тоа ти се дилемите. Не слушаш матичаркава кога ќе ти кажи, вие од сега натаму ќе сте еднакви. Ама таја малце ќе е поеднаква од тебе. Не, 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 не ми да и речам. Ако слушаш. Зад тебе викат се спасив, конечно. Заш сега од после кој ќе потпиши на гости идеш ти, керко. Од спална на сега бочва она, бочки планирам. Секој ден 100 денари за цигари, 100 денари за кондоми. Ајде, молим те. Од денеска гостинка. Ти клецај малце нешто домашно, не само туѓо да ми клецај. Зошто си ти моме дојдено овдека? Да. Моја си добра, ма што ми ти треби? Абе, тате, то беше. То некогаш. Сега ти овде, јас со цимеркава, со мајка ти. Сакам нешто да се договориме со нацијава. Еве една Ајде. иницијатива да Со химнава да почнеме. Не. Ајде. Сакам нешто да се договориме. Дали можит, еве, ве прашвам, Како иницијатива ова, на државно ниво нека биде. Како самоиницијативно, значи, што му дојде, во иницијативно. Дали можит, кога ќе се прави веридба во иднина, дали може да се избегнит она банално прашање? Зошто сега седе, се запознаиле, ручале 17 пати заедно двеве фамилии. Не дај Боже, ова бремена е 9 и пол ти месец. Ќе прснит ко шампањско тука. Сите вака чекат. А кивна и сите викат: "Ојме!" Разбира? Голман се чекат. Значи, се вака со седнати и за да се скрши тишинава. Вие кои се луѓево? Зошто сте? Зоре! Вие дојдени. Ние сме слушнале вие дека сте имале нешто за давање. Не. Бука. Не. Да. Вчера Јоне крв даде 200 грама, тоа ни беше за давање и кауч еден. Кауч еден имавме в трпезарија. Тој ни беше за фрлјање, ама го даваме. Тоа е. Не, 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 не. Ние сме слушнале дека имате вие момиче за давање. Аха. И ќе дојд брачеда е. Таја поуба, таја цут. Мажена веќе, таја поминато све. Таја од Америка дојдена, средена. Во Нью Џерси. Со не знам некој таму хаљини, со не знам шо, со тетоважи. И ќе ти застани вака, ќе ти мафни, ти ќе речит: "Ова е!" И тој викат: "Не, цртичка, штета." Не, после ќе дојд другата брачеда, таја како го, сега, не знам. Ова е брачед нека е. Брачед, готово. Ко глобус тој. Застана, ти ќе го речет: "Ова е?" Не. И кога ќе дојде ова: "Ова ја е?" Да, таја е. Види ја пак се срами. Иницијативава ми е дали може на национално ниво да го одбегнеме. Ова ве молам да го одбегнеме. Не морат. Не морат. Значи, во ред е, сите знаеме зошто сте дојдени. Леле, кога ќе присуствуваш на следно нешто и кога ќе дојде таа тишината, ти почнеш со материјал нешто. Абе, видовте што пишеше вчера Ѓорѓе Иванов, што рече? Нешто. Може тоа да, ама тоа мора, види. Сега ти ќе даеш, значи, иницијатива, пола од овие ќе речет: "Не може, тоа си е туку така, што ти да не си женат, колеј." Мислам, не да му речите така, ама некој ќе си помисли. И га, убаво се сложиме. Со што да го компензираме, да, батулец? Знам, знам. Не, не, ќе речат: "А, како така, вие младиве ништо не поштовате." Тоа е традиција. Абе, традиција е и менискус да ти пукнит на, и на валјајца да носиш 65 години, ама не морат. Да. Ти текви. Ама со што би го заменале? На времето немало Инстаграм и интернет и фикјоау и месенџери. Имало, немало и пристап. Како се викат, ако била бремена пред да се земет, прво ќе ја пуштеле во ММА да успеет со титула да се вратит, па што не е добро. Не, јас не сум за тоа, да се разбереме. Зато предлагам благи измени на уставот, видоизменвање. На уставот и законот за веридби. Да. Ако немате Ама што би ништо. стаиле? Пак ќе прашам. Се сложвет, 99,9% и две жени се сложвет со тебе. Ќе рече: "Ху, мајката, коле браво." Што би стаиле? Добош нека е, ирска гајда нека е. Не бе, шо? Ајде, добре дојдовте, седнете. Што ќе се напиете? Што имат куќава? Све имаме. Тоа може. Добро, ајде. Малку, да. Тоа е да. Малце, до она, негде, заш small talk. Не се дојдени за Фелицијава да ја купе за ќерка за давање. Одма, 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 одма тој што идат, гостинот треба да ја олабај ситуацијата. Ако на домакинот му е, знаеш, шубе, сега ќеркава ќе ја земет, уште е во Ќе ја повлече, шок, да, овие да, ќе се зголемат, овие ќе се намалат, зато треба да се поможи. Треба да се поможи. Зато одма од машкава страна, не дека од машка страна, заш, туку за да се поможи. Одма га речит: "Убаво е, сват, тури по една ракија." И овој дур тури: "Види ги, море, види ги, шубај се." Фати ја бе за рака, Види ги, глуп. шубај се, бе, Фати види ја, бе, ги, да леле. Застанете. Златни деца, да си ми здрав. И готово, тргна возот. Без fucking имате вие нешто за да... Имаме за давање. Имаме дупла внатрешна од ФАП. Имаме мотокултиватор, што ќе ти го дам заедно со алат радапцигер еден, за да можеш Четворка. да го отвориш, кој ќе не ти дихтоват ондека кај платинана. И имаме правосмукалка Искра. Искра? Не работи, ама за давање ни е. Дали знаеш во која ситуација следно Исто, сват, не сват ќе ти кажам, продавам пчели. Не ми се за давање, за продавање ми се. Кој ќе одет? И то под гаранција се, да знаеш. Одет? Уште И му првите 300 кила мед ги немет направено. Немет поминато километража. 300 кила мед немет поминато. Кој ќе му рече, епа, еве, ние дојдовме готово. овде. Аха, дали имате вие нешто за давање? Не, ние имаме за оставање. Дома за да го остае тука. Еве ти го и ич. Ништо не ти гарантирам. На што го спиет? Можеш лајферица да пуштиш, да бушите, да отварате дупки за слики? Ова, знаеш какво е? Спие. Знаеш какво дете е ова? Спие. До 11 сатот не можеш да го разбудиш. После тоа не можеш муабет да правиш со него. Бајно. Старост да си истераш со него. Вака ќе ти кажам, многу едноставно функционираат. Ништо не треба вклучиш, ништо не треба исклучиш. До 2 по ручек не станвит, до 2 вечер не легвит. Тоа е, дете златно. Ја го имам правено. Ој, мајсторов. Кој? Абе, клесано е, ко во мермер е клесано. Не да е клесано, клецано. Ко во мермер клецано. Са мајка му ко сме го наклецале, оп, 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 оп. Прилеп ја носев онаму кај мермери, не? И ми рече, шо правиш, убаво, сакаш да праваме скулптура, направиме. Колку перници бе да ми изредите, поголеми малу, вака да е ова. Тоа е, не знам, некоја иницијатива, ако вие имате подобри идеи, слободно пишете коментари. Ама ми тежеше долго време на душа ова. Не можев да не знам. И инаe, ако може некој, на пример, да напиши за шо би го држало или за некој шо би му направил на некој 12 месеци и еден ден, инаe. Слободно. Слободно, да. Братуче, уште нешто сакам да те запрашам, ти си вака по овие научниве работи. Да, да, еве сега петиција има за мене да ми даат Нобелова на плашица. Знаеш, има многу, многу ситуации кај што викат, тој немат основно воспитање, основно воспитување. О, браво. Така на улица го викат, сакав автентично. Иначе, основно воспитување. Цртичка. Тоа дете нема основно воспитување. Дали имат негдека некаква, не знам како да ја пишан документ, Рецепт? Нешто, кај што е дефинирано што е основно, зашто општо е. Например, плюкнал, немат основно воспитување. Зел со раце да јадит, немат основно воспитување. Шмркат на камера, немат Не рече добар ден. Немат основно воспитување. Најблиску до тоа е Па не рече пошто е ноќе, без разлика. Немат основно воспитување. Бонтон, книга пишана, али тоа е најблиску, а не конкретно. Ама чекај сега, бонтон не е основно воспитување. Затоа викам, најблиску до нешто кај што можеш случајно да видиш, заш, види, не ти Заш треба во бонтон кај кралицата, ова го имам гледано на YouTube на документарец. Сакал јас или не. Да, добро. Да. Во Англија збориш. Во Англија. Така, добро. Сопругава работеше на една улога и таа требаше монарх да играт и гледаше што тоа, како демек тие се, пона и морав и јас да гледам. Затоа реков сакал јас или не. Е, таму чајот се конзумира на посебен начин. Чајот се конзумира, лајчето земено, се знае, не фрли сингир лопати се за малтер, за шаловање. Не, по две третини од лајчет, не полно, демек, ко невиден. Две третини од лајчето се става нежно со одзглоб вака, со она на јапонски кокионаге. Хо, еј, вака, цак, сам шеќерот, гравитацијата да го направи пенетрира низ чајот. Да го направи гравитацијата тоа. Леле, а ти да мислиш на Индија. И еднаш, два пати, и не вака да го измешаш, не. се меша исклучиво напред, назад, напред, назад. И леле да ме пуштат лајчето не смее да направи ѕвн. Ако направи ѕвн, губи живот. А само еден жетон имаш. Е, да ме тоа не е таму, основно да ме пуштат кај кралицава. А е бонтон. Знаеш зошто? Затоа што ако си, на пример, официјално негде, бонтон е кога си официјално, да не шмркаш, да не ти направиш, ќе се покриеш. Се десило нешто да кивниш, се десило луѓе и да прднет. Не е крај на светот и тоа е непријатно и ќе донесет. Али дома таја сама сејт, кралицава, пошто кралов ојде веќе шахмат јаде. И сега да дојд оваја слугинкава, пошто се 14, само што се грижи за нејзиниве трепки, знаеш што ќе и направам? Ќе го земам вака е баниов чај. Леле, мене тоа многу ме нервира. Ама молим те сега, со такво глумење. О, па ти немаш основно воспитување. Ама ич нека немам, батулец. Таа нема да основно воспитување, имет континенти, она му имет убивано луѓе, ама не е чајов, тоа не чини. А ваму сега тоа поробено, то дијаманти, то нафти, то злато, се земено, усета пичка машина. А, не. Овдека не ти беше под агол, овие треби да се вака, зашо иначе то према Зимбабве мора да е прстиве, дури го мешаш ти чајов, ова е веќе автоматски Аргентина. Ако си од Белгија, према Конго мора да е. Ако си од Англија, према Зимбабве. И ти се дека чајов и заш кралицава кој ќе прдни, тоа е државна тајна. Према Бангладеш, према да, Бангладеш. Молим те, да, да. Поглед према Бангладеш. И во Прошталново, во Тестаментов пишит и кој ќе направи, не знам зошто тоа не е општа култура. Тоа е некакви си трипања и некакви си филмои кои што Затоа рековме. Е, сега испаѓа дека сум в кој ќе дека се испаѓа дека сум без домашно воспитување. Домашно воспитување за мене, најосновно, до осмо одделение. Не домашно воспитување. Него? Домашно воспитување е друго. Ам не почна за тоа збориш? Основно. А, основно. О, до четврто. Домашно воспитување. Може да биде нешто тотално погрешно. Заш, готово, разбирам. Татко ти, ако шверцоват бело робје, ти нема да си воспитан домашно. Колку бело робје? Колку? Е, олку. 40. Бело робје на кај она загасита валкано бела. Знаеш, како стар ѕид. На, на. Такво робје. Како кафе потурено. Зборот ми е, ако шверцоват бело робје татко ти, ти домашно нема да си воспитан како да бил професор Шахист. на Да, да, да. Оксфорд. Да, да, И тоа втора смена, по ручек исклучиво. Зимно време. Тогаш одет најовие што се. Наместо Ауди кочија уште носи. Да. А затоа реков основно воспитување. Основно воспитување треба да си колку воспитан, колку да е све во ред, колку да е нормално. Колку дај да поминит работава и да бегаме. Да. Тоа е основно воспитување. Ама никој нема дефинирано, на пример, за од бел појас во Шотокан, за да поминиш во, не знам, во жолт појас, треби да ја знаеш, не знам, прва на ката, што се викат, Сакин Ван Џон Зигердо. А, да, двојката. Да е. На пример, се знаат што треби за да си жолт појас. Војно лице за да скокнеш. Жолт појас, викат, а, готово, детево имат основно воспитување. Да, или војно лице, ако си, треби да имаш, на пример, ако си, не знам, капетан во капетан прва класа, а ти треба уште 100 убиства овде со хедшот и тогаш Да, можеме да, да, да. направиме така. За да си Овие со нож не ти се рачунет. Да. Сега Да. И четири со снајпер да имаш. Четири со снајпер и да ги частиш сите по гајба пиво. Тогаш нема си капетан прва класа, тогаш ќе си капетан прва лига, брат. Топ си, кишче лајк. Да, е, го панчот. Тогаш ќе си капетан, топ си, кишче лајкче. Цртичка, вау. Знаеш дека алармов на кралицава иде вака? Нема таја со Huawei нешто да се буди. Не знам, не може да ја избуди дигитален, заш пред 50 години тако се будела, не се ја будел добош некој батулец таму кутри од оние порцеланскине чевли што и ги носет и вака почви тој да ја буди. Не, знаеш, на пример, Кралице, кралице, магаре и да избега. Мајко. Тој што е задолжен за будење на кралицата, тој занает од генерација на генерација, од колено на колено се пренесвел. Да. Тој што е задолжен за да ја разбуди, не ој ко да ја будит Благица. Ајде, станди. О, козо, Ајде, за на козо, работа ајде. си станди, ќе се... Не, тој застанвит во друга соба. И, на пример, во 8, ако треба да ја разбудит, заш ќе имат пресконференција кралицата. И тој застанвит во друга соба, навлегуваат во една длабока медитација ли е, шо е, не знам, уж, тоа се Матрикс. Тоа се тајни, тоа не го знаеме ние обичниве. Да. И една фиксно мора да стои со вазна шо моча таја. Астрална проекција да изврши, да влези во сферата на нејзините сништа и таму не со глас, не со агресивно, со убо, со вибрација. Мило, со позитивни вибрации, со мал транспарент. Туруру, туруру, Драга кралице, дали смеам да пристапам? И таа ќе речи нешто во сонот. Во сон, да. И ќе речит, верувале или не, но време е. Знам дека си легната во 7 сабајле, кокошкиве ко си легнаја, поминете се 16 сати, ама Време е, јавноста ве чека и така. Да, иначе ако за полесно Oh, you silly boy. Oh my God. I will Иначе, be there. кралот во Норвешка исто ова време го буде, значи двајцата ќе сте тука негде со станвењево, еден да не прави да се тегни, заш кој ќе кој ќе Ако тој не се празева. побрзате, Ова социопат може да ако не побрзате, кралот од Норвешка ќе ве води 1-0. И тогаш таја ќе застане и тој одма спремен е чајот со напред назад, напред назад према Зимбабве, напред назад, напред назад и ќе Знаеш како ќе го измешам чајот на 5 минути да ме однесе таму, вака. Сега шубо го смеша чајов со крем. Млеко, Кремасто. млечен Како се чајов. Светата плунка кај одит, мене не ми е јасно. Заби кој ќе измиет кралицава. А, во посебна канализација. Се цеди Тоа тој и сигурно после, не одит во исто во сите кај шо таму, не знам. Во две води поминви таја. Таја сигурно палми вадат со неа за да цутат поќе. Да. Палми вадат некаде во некоја земја кај шо Ја сушет плюнкави, од тоа шах прават. И тоа е кралицава, Како ние серум носет од она и негдека, на пример, Африка, онаму кај што немет средства сега, тие немет вода за нив, камоли за палмата. И овие ќе му речет, ова ви е донација. И ќе стои табла. Разредете го, пошто е концентрирано. Овдека кој ќе направат игралиште со две лизгалки и ќе пиши донација од не знам која амбасада за вашите деца да играат. Заш вие да не бевте, нашиве деца ненаиграни ќе останеа. Да, ние, на пример, били кој игравме на времето, шлајката ни беше донација од Словенија. Од Скандинавија. А, да, тие беа пооформени беа. Да, и тоа не, поконкретни. и тоа не една, пет шлајки ни беа донација. Да, да. Тие ја земаја земјата, нас Били ни ја беа од Пазарон, а оставаја шлајкиве од Скандинавија. Е, па то тие земјава, света македонска ја земаја и нас ни ја оставаја шлајката. Затоа уште шлефоваме сега. Затоа уште шлајфаваме. И ќе Како не би- почнавме, како завршивме, море, братуче. Старт и енд, пак ќе Еј. ми напишите. Е, не. Старт и енд. Спонтан аплауз за господин Никола, братуче Цилјановски, ве молам. Е. 23-та епизода заврши. Спонтан аплауз за господин Тодорос и господин. Мафни ко кралицата Мир на што мафнат сите вака. и да не ја мислите кралицата, таа сега спие. Така и викет.